Испитување едноставно не повикува да преземеме активности за испитување на начинот за стекнување на државно земјиште од 33.000 метри квадратни за изградба на хидроцентрали, како и доделувањето на концесија за користење на вода за производство на електрична енергија со изградба на хидроцентрали на фирмата Енерготек ДО Скопје преку конзорциумот Минка Енерготекс ДОЛ. Суштината на ова е фактот што како основачи, како сопственици на наведените, на фирмата Енерготек ДО е посочен Христијан Мицковски и Димитар Димовски. Првото лице го знаеме добро, второто лице се наведува дека во тој период бил извршил високи функции во Министерството за транспорт и врски. Сега искрено не знам каде е таму, меѓутоа можеме да добиеме информации. Така, индициите се однесуваат дека во периодот на доделувањето на концесиите и на земјиштето и они како сопственици на фирмата, во исто време Христијан Мицковски е советник на премиерот, тогашниот премиер на влада, Груевски, и истовремено е директор на Елем. Што значи постојат големи индиции за злоупотреба на положби, на функции, класично судир на интереси. Така што предлагам, еве, јавно да го повикаме портпаролот на СДСМ, да ни ги достави сите податоци и информации со кои што располага и да отвориме предмет за утврдување на овие состојби.